Почитувани гледачи, добро вечер. Јас сум Антонио Крстевски, а вие го гледате централниот дневник на 1ТВ. Во продолжение на станите кои го одбележаа денот. Чавков се огласи на Facebook. Казната е драконска, а кој ќе ја најде вилата на Халкидики, ќе му ја подарам. Мицковски со обвинувања. Казните за 27 април служат за заплашување на гласачите. Силјановска обвинува за селективна правда. Пендаровски со одговор дека таа го релативизира упадот во собранието. Димитров во Атина на покана од Никос Кодзијас. Судир на антикорупцијската комисија и неколку градоначалници, гостин во дневникот, председателката на комисијата Билјана Ивановска. 18 протести на жолтите елици во Франција. Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, кој беше осуден на 18 годишна затворска казна за упадот во собранието кој се случи на 27 април, се огласи на Facebook. Вели, обвинението е неосновано, а казната е драконска. Чавков ги повика новинарите да ја пронедат вилата во Халкидики, а доколку некој од нив успее во тоа, тогаш ќе им ја подари. Во својот статус, екс-директорот ги повика членовите на ВМРО-ДПМН да се обединат и најави тужба за, како што рече, фингираната службена белешка. Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, кој вчера беше осуден на 18 години затворска казна за собраниските инциденти, од притвор се огласи на Фейсбук. Обвинението го нарече монструозно и неосновано и порача дека казната е драконска. Во својот статус екс-директорот ги повика членовите и симпатизерите на ВМРО-ДПМН да се обединат. Најави и тужба за, како што вели, фингираната службена белешка од МВР и сомнежите од обвинителството дека поседува вила на Халкидики и планирал да се даде во бегство пред денот кога е закажано рочиштето за објавување на пресудата за предметот 27 април. Чавков во својот статус додава дека ќе ја подари вилата на Халкидики на истражувачките новинари, доколку ја најда дека постои. Нарачката на мафијата, која владее со Република Македонија, е реализирана. Монструозно обвинение, неосновано. Драконска казна. Ги повикувам сите членови и симпатизери на ВМРО-ДПМН, како и добронамерните граѓани на Република Македонија, кои не се политички определени, да се обединат околу каузата на ВМРО-ДПМН и да се порази злосторничката организација која ги киднапира сите институции. Поделбите се во корист само на мафијата. Вилата на Халкидики, ако ја најдете да постои, ја поклонувам на истражувачките новинари. Најавувам тужба за фингираната службена белешка. Екс-директорот на БОЈБ вчера доби највисока затворска казна. Судиката Добрила Кацарска во изрекувањето на пресудата образложи дека полициските службеници пасивно постапувале за собраниските инциденти, а Чавков на 27 април единствената команда ја дал во 20 часот и 30 минути. Припадниците на полициските сили Митко Пешков, Душко Лазаров и разузнавачот Мунир Пепик добија 15 години затвор. Според првостепената пресуда, исто толку години затворска казна добија и собраниското обезбедување Горан Јошевски, Јане Ченто, Владко Трајковски и Никола Митревски Кољо. 14 години затвор за работи Вилијам Михајловски, додека на полицискиот припадник Оливер Поповски кривичен му одреди 13 години затвор. По 12 години добија Игор Јук и Горан Чангеловски. Под минималната затворска казна добија Александар Василевски Нинџа од 8 години и собранискиот обезбедувач Абдул Фета Алими од 7 години затвор, кој помогнал во извлекувањето на пратеникот Зијадин Села. Судиката Кацарска рече дека од снимките презентирани во судот јасно се гледа упадот во собранието, а од сведоштвото на заштитениот сведок е утврдено дека инцидентите била предходно добро организирани и платени. Чувството на лична несигурност може да биде загриженост, стравување, парализирачки страв и да се однесува на несигурност на собствената личност, личните добра, личноста и добрата на блиските лица или имотот. Покрај умислата во субјективното битие на делото, како субјективен елемент на противправноста, несомнено влегува и намерата за загрозување на уставниот поредок или безбедноста на Република Северна Македонија.
Не може кај граѓаните да не постои чувство на несигурност или страв меѓу останатото и од аспект што ќе произлезе од таквиот настан во собранието. Па незалудно, овој ден е наречен Крвавиот четврток. Затворските казни за обвинетите за Крвавиот четврток нема да започнат веднаш, бидејќи осудените со првостепена одлука имаат право на жалба до апелацискиот суд, а до произнесувањето на апелација пресудата не е правосилна. Издржувањето на затворските казни ќе се важат од денот на притворите кои што им беа определени на обвинетите за собраниските инциденти. А председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски денеска од Штип оцени дека пресудите за упадот во собранието се класичен политички прогон на актуелната власт против оние кои се неистомисленици. Според Мицковски, ваков притисок е невиден во поновата историја и, како што рече, Заев се закани на 28 април 2017, а речи си две години подоцна, судиката Кацарска и обвинителката Рускоска испорача. Притисок е невиден по поновата историја во Република Македонија. Заев се закани на 28 април 2017 година, еве речиси две години потоа, Кацарска и Рускоска испорача, класичен политички прогон и не може да помине веќе помеѓу граѓаните она класична демагогија која што доаѓа од Центарот за лаги и манипулации на СДСМ, дека ние сме заштитувале насилство и така натаму, бидејќи насилство практично имаме во сите градови во Република Македонија. Не само што не се казнуваат насилниците и престапниците, туку напротив, владата се слика и слики со таков тип на криминалци објавува на социјалните медиуми. А кандидатот за председател на државата од редовите на ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска присуствуваше на седница на Централниот одбор на партијата ПОДЕМ, од која доби подршка за предстојните председателски избори. Таа изјави дека во Македонија се води битка за демократија, бидејќи далеко е од демократијата тоа што се случува денеска во државата, вели таа. Силјановска вчера обвини за селективна правда и несоодветно постапување со обвинетите во случајот 27 април. Навистина е битката за демократија во Република Македонија, зашто далеко е од демократијата она што се случува денеска во нашата држава. Јас, како што знаете, ја побарав и ја добив поддршката на конвенцијата од ВМРО-ДПМН, потем исто така ја побарав и ја добив поддршката и од мои колеги, ја добив поддршката и од Гром, а еве вечерва и од ПОДЕМ. Мислам дека тоа значи дека сите сме за ПОДЕМ, кон подемократско општество, зашто така ќе бидеме поблиску до дестинацијата Европската Унија, но тоа не е пат кон Брисел, туку тоа е пат дома на европеизација. А Силјановска одговор доби од својот против кандидат Стево Пендаровски, кој вели дека таа го релативизира настанот од 27 април. Според него, за жал, ВМРО-ДПМН до денешен ден не смогна сили да го осуди нападот во собранието и да се оградат од насилниците. Вчера ја чувме првостепената пресуда во немилите настани од 27 април, кога група насилници, организирана од врвот на тогашната партија на власт, влезе во парламентот со цел да го спречи мирниот трансфер на власт. За жал, таа партија и незиното сегашно раководство не смогнаа сила да го осудат тој чин, да се оградат од насилниците и да побараат извинување од сите македонски граѓани. Уште полошо, кандидатот на таа партија за председател на државата го релативизираше настанот и рече дека некои други луѓе кои беа на страната на жртвите требало да бидат процесуирани, а не насилниците кои посегнаа по животот на пратениците. Како председател, мојата прва и основна задача ќе биде да ги штитам граѓаните и нивните права и слободи и жестоко да се спротиставам на секој обид ако некој сака тие права и слободи на граѓаните да ги лимитира или да ги оцени. Македонија не може да оди напред и не може да биде третирана како демократска држава со луѓе кои сакаат да не вратат во мрачното минато и со луѓе кои немаат доблест да се извинат за она што партијата која сега ги предлага за највисоката функција во државата го има направено пред неколку години.
Процесот на преговори со решението е знак на самодовербата на двете земји и двата народи, победа на надежта над другите емоции и победа на лидерството над дневната политика, изјави министерот за надворешни работи на Република Северна Македонија Никола Димитров на панел дискусијата организирана од Атинскиот универзитет Пиерас, на кој учествуваше по покана од поранешниот шеф на грчката дипломатија Никос Кодзијас. It's also a victory of hope. Тоа исто така е победа на надежта на другите емоции, победа на долгогодишно лидерство на дневната политика. Тоа не се случува често, бидејќи најлесно е да не се допре проблемот или да се допре на начин што ќе ти донесе дневно политички поени. Она што беше тешко беше да се најде решение, компромис. Сега е време регионот да ја земе судбината во своји раце. Овој регион има голема историја на која што сите се горди, но потребно е да се создаде иднина. А по информациите кои вчера ги објави Антикорупцијската комисија, кои вела дека 20-тина градоначалници во Македонија немаат поднесено анкетни листови или изјави за судирни интереси неколку мина од нив, ги негираат тврдењата, а градоначалникот на Вевчани најави кривична пријава за председателката на Антикорупцијската комисија. Токму председателката на Државната комисија за спречување на корупцијата Билјана Ивановска е наш гостин во Централниот дневник. Господин Ивановска, добро вечер, добро дојдовте во Централниот дневник на 1 ТВ. Добро вечер, ви благодарам на поканата и можноста да ја разјасниме целава ситуација пред гледачите. Добро, што е она што во овој момент е проблем? Антикорупцијската комисија завчера излезе со информација дека вчера тоест дека 18 градоначалници 17 или 18 ја немаат завршено на процедура законска која што е предвидена, тоа своите имоти изјавите за судирни интереси да ги поднесат во Државната комисија за спречување на корупцијата. Зошто се појави нејасноти околу ова прашање? Па веројатно зашто не се дочитало до крај. Значи, на вчерашната седница Антикорупцијската комисија објави листа на градоначалници кои што не постапиле согласно Закона за спречување на корупција. Односно, 7 од тие градоначалници не поднеле анкетен лист. 6 од тие градоначалници не поднеле изјава за судирни интереси. 5 градоначалници не ја напишале функцијата која ја застапуваат. Овие градоначалници кои реагираат спаѓаат во третата група. Значи, тие во законскиот рок поднеле анкетен лист и изјава за судирни интереси, меѓутоа во изјавата не навеле за која функција се однесува. Е сега, бидејќи во нашите системи и бази на податоци каде што се евидентираат овие анкетни листови, постојат две бази. Едната база е за анкетните листови, другата база е за изјавите за судирни интереси. Значи, кога вработените требале да ги внесат тие изјави, не знаеле за кое лице треба за која функција треба да го евидентираат соодветното лице. Е, сега, базите не се толку софистицирани по матичен број, па да излезе функцијата сама по себе. Во нареден период ние подготвуваме единствен софтвер и еден анкетен лист, каде што ќе бидат двете изјави, и анкетниот лист, и изјавата за судирни интереси, ќе се надминат овие слабости, што еве вака не сакај ќе се појавуваат. Меѓутоа, факт е дека градоначалниците во изјавите не ја навеле функцијата за која што ја поднесуваа таа изјава. Изјавата е нивна лична и тие се лично одговорни за се што ќе напишат во таа изјава. Бидејќи кога ги листаме и кога ја вршиме контролата на базите, конкретно на базата со изјави за судирни интереси, се врши листањето, се врши според функцијата. Да речеме, еве сега сме опфатиле градоначалници. Минатиот пат опфативме декани. И сега на позицијата градоначалник за општина Вевчани која беше таму, искача дека нема поднесено. Ме разбирате кај е проблемот. Значи, нивните изјави не се потполни, не се целосни. И тоа е проблем. Дали е проблемот во нив или во службите во Државната комисија? Ја ви кажав пред малку, изјавата е лична, значи лично ја изјавуваат, имаат одговорност за сето тоа што го изјавиле и таа треба да биде целосна.
Сашо Јанковски, граначалникот на Обштина Вевчани, и Борис Георгиевски, граначалникот на Газибаба, беа двајцата кои што први реагира, тврдејќи дека ги доставиле потребните документи. Еве, јас само ке прочитам дел од изјавата на Јанковски, кој вели дека на 24.9. минатата година го испратил по пошта ова, на 25.9. стигнал и е примено во Државната комисија за спречување на корупцијата и во ИОП. Јавно ве прашува, ако не го доставил анкетниот лист, како истиот се нашол на страната на Државната комисија? Господинот не е прозван за анкетниот лист. Значи, ајде да направиме разлика. Се работи за два податока. Едното е анкетен лист, имотната состојба, другото е изјава за судирни интереси. Значи, тој господин никој не го повика за неговиот анкетен лист. Тој не се најде на листата дека не поднел анкетен лист. Значи сметате дека постои забуна кај Кај господата постои забуна. Затоа ние пред почетокот на седницата и на вас новинарите ви дадовме листа. На листата фино се пишува дека овие господа не ја навеле функцијата која ја застапуваат. Во ред, тогаш, што правиме со, еве, овие двајца градоначалници кои што ги земавме како пример, се споменати во групата за изјавата за судир на интереси. Што правиме со останатите 13 кои немаат поднесено или изјава за судир на интереси или анкетен лист, бидејќи ова да не го откриевте, да не го кажевте јавно, можеше, како во минатото во многу случаи, да се премолчи. Која е одговорноста сега на градоначалниците? Сега тоа што беше минатото, ние сакаме да ставиме црта и да престанеме со минатото. Сега работиме според надлежностите кои што ни се доделени со новиот закон. Понатаму следи, или отворивме прекршочна постапка, формиравме во рамките на Државната комисија за спречување на корупција, формиравме прекршочна комисија која што ќе ги разгледува овие случаи. Тоа е сега ново формирање? Да, да. На предминатата седница донесовме одлуки за формирање на прекршочна комисија, известена јавноста. Понатаму следи првиот чекорек, ќе ги викнат господата за порамнување, ќе се договорат. И тоа е тоа. Доколку прифатат веднаш да платат, ќе платат, доколку не, ќе се одат на суд со прекршочна пријава и така. Од 200 до 400 евра се казните. Да. Дали ова ќе важи за сите градоначалници што се споменати во сите три категории? Да. Дури за овие кои што веќе значи секој според тежината на изјавата што ја има. Казните како рековте во од 200 до 400 евра. Во ред, на вчерашната седница се спомена и за имотот на председателот Иванов. Имате отворено постапка за преиспитување. Да, за проверка на имотот. За проверка. Да, под опрен глас, по собствена иницијатива, кој отворевме и тој предмет, бидејќи од медиумите објавија дека председателот на името на својот син има купено стан во вредност од над 200.000 евра. Се обврска е на секое избрано именувано лице да известува комисијата преку анкетните листови за секоја промена што настанува во имотот. Значи, анкетните листови се доставуваат на почеток на функцијата, за секоја промена треба да се известува комисијата и на крај на завршување на функцијата повторно се доставува анкетен лист. Значи, во меѓувреме ние не сме добили од председателот измени, односно известување за некаков вид на промени во имотот и затоа рековме под опрен глас дека ќе извршиме проверка на имотната состојба. Дали тоа има поднесено анкетен лист по објавување на по реизбирањето него? По реизбирањето има овие, да. Во последно време нема, што значи дека сега треба да проверката нема, да. Тоа е под опрен глас, а дали сега за крај на функцијата, да, треба да помисли. А дали и по други предмети се постапува во овој момент под опрен глас, еве да речеме за членови на извршната власт? Од аспект на проверка на имотната состојба? Да. Па да, значи, првично ги проверуваме анкетните листови, дали сите ги доставили или не, значи тоа е прва контрола, па понатаму е содржината на анкетните листови, односно состојбата на имотот, нели? Тоа ќе следи понатаму.
Знаете дека комисијата има проблем со човечки ресурси, не е доволно екипирана, не можеме се одеднаш да правиме. Има големи надлежности, треба да се поврзе со повеќе бази на податоци, на преку 17 институции. Малку сме во застој со тој процес, заради тоа што не сме преселени, немаме софтвер, сала за опремата што треба да инсталираме. Значи, може би ќе има некој таймлег во функционирањето на комисијата, меѓутоа со тек на време ќе се ги извршува сите функции што треба да ги извршува. Ајде на крај за на овој разговор една порака до градоначелниците кои што верувам или не гледат или ќе го видат во текот на во текот на вечерта или во текот на утрешниот ден вашето гостување, како да се реши овој проблем, ги повикавте да дојдат во државната комисија. Вратата е отворена, на секој може да дојде, да се консултира, да провери, да се увери дали добро ја поднели изјавата. Мислам, ние сме отворени за соработка. Минатото е минато. Господи Ивановска, ви благодарам за гостувањето во Централниот дневник. Ви благодарам и на вас. На еден ТВ, почитувани гледачи, ние продолжуваме понатаму. Вчера вечер во отворено студио гостин беше портпаролката на Државната изборна комисија Љупка Гугучевска, а со Јадранка Костова разговара за избирачкиот список. Предлагам да ја видим изјавата. Избирачкиот список се става најавен увид со одреден број на избирачи. Меѓутоа, во текот на овој јавен увид, со оглед дека скоро 54.000 граѓани извршија увид и во овој временски период се донесени 517 решенија за запишување, потоа 412 решенија за бришање и 129 решенија за промена на податоци во избирачкиот список врз основа на барања од граѓани. Бројката финална на гласачи на избирачи во избирачкиот список за председателските избори ќе ја знаеме веќе до 29 март, кога Државната изборна комисија треба да го заклучи избирачкиот список. Што ќе се случува во овие денови до 29-ти? Во меѓувреме ни предстојат други активности поврзани со избирачкиот список. До 19 март Државната изборна комисија треба истиот да го даде на увид на политичките партии, кои пак до 24 март имаат право да поднесуваат барања за запишување, промени или бришење во избирачкиот список. Државната изборна комисија по тие барања постапува со решенија и откако веќе ќе се познати тие податоци, ќе бидат познати и точниот број на избирачи во избирачкиот список. Имаат ли обичај партиите да приговараат на овие бројки? Да, во минатото поднесувале партиите барање и за запишување, и за бришање, и за промена на податоци. Истите биле прифаќани или пак не прифаќани таму каде што... Од тие причини сега не сакате да сообщите бројкава што во моментот фигурира, затоа што може да претрпи измени. Така, оваа бројка претрпува измени во праксата на Државната изборна комисија, а истата да ја објавува откако избирачкиот список ќе биде заклучен. Истрагата за предметот на специјалното јавно обвинителство со кодно име Друмарина, во кој осумничена е експратеничката од ВМРО ДПМН Силвана Бонева, е во финална фаза. Ова го пишува во седмиот 6-месечен извештај на специјалното јавно обвинителство кој беше објавен вчера. Минатите 6 месеци се ја опрезело голем број истражни действија, сослушало сведоци и поднело повеќе барања од различни институции од кои ги добиле бараните податоци. Предметот се наоѓа во финална фаза, па по завршување на истражната постапка ќе се донесе одлука, пишува во извештајот на специјалното јавно обвинителство. Апелациониот суд донел одлука да ја уважи жалбата на претеникот Илија Димовски и да му укине мерката на предпазливост, стои исто така во 6-месечниот извештај на специјалното јавно обвинителство. Постапувајќи по жалбата на обвинетиот, Илија Димовски, апелациониот суд на нејавна седница одржана на 19.10.2018 донесе решение со кое жалбата на обвинетиот Илија Димовски, изјавена лично, се уважува со што мерката предпазливост при времено одземање на патната исправа се укинува, а на обвинетиот Илија Димовски му се враќаат одземените патни исправи, соопштиот СЈ. Димовски е обвинет во предметите Титаник за изборни измами и Талир, каде е обвинет за кривичното дело перење пари.
А Петре Шилегов го доведува во опасност здравието на сите скопјани жители на Скопје и околината. Петре Шилегов се врзува со сомнителни бизнисмени од Хрватска за кои има кривични истраги, нудејќи им ја скопската депонија, истакна денеска Димче Арсовски, портпаролот на опозицијската ВМРО ДПМНЕ. Петре Шилегов го доведува во опасност здравјето на сите скопјани жители на Скопје и околината. Петре Шилегов се врзува со сомнителни бизнисмени од Хрватска за кои има кривични истраги, нудејќи им ја скопската депонија. Со оглед на сомнителното минато и бизниси на партнерите кои ги одбра Шилегов, постои сериозна загриженост дека најрадиоактивното и најопасното ѓубре од странство може да се носи и да се рециклира, токму тука во Скопје и со тоа да ги труе сите скопјани. Петре Шилегов и град Скопје во скопската депонија како партнери внесуваат конзорциум од германска, хрватска и македонска фирма. Пате македонската фирма е со хрватски капитал, но со сомнителни собственици, со криминално досие за кои се води истраги, има кривични пријави во Загреб, односно Хрватска. Прашуваме, дали е точно дека нов партнер на Петре Шилегов како градоначалник на градот Скопје ќе биде контроверзниот хрватски бизнисмен Петар Припус, собственик на хрватската компанија за рециклажа на отпад ЦИОС? Во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски во Гевгелија забрзано се работи на изградбата на новите 14 училници. Изведените работи што започнаа пред еден месец ги изведува гевгелиската градежна фирма Евроинк и според барањето на инвеститорот Светската банка, тие треба да бидат завршени што е можно во најбрз срок. Прилог на нашиот дописник од Гевгелија Тони Аврамов. Во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија забрзано се работи на изградбата на новите 14 училници. Изведбените работи што започнаа пред еден месец ги изведува гевгелиската градежна фирма Евроинк и според барањето на инвеститорот Светската банка, тие треба да бидат завршени што е можно во најбрз рок. Иако новиот дел требаше да биде на доградба над старите училници, сепак изведувачите се решија за целосно рушење на западното крило на Гевгелиската гимназија и изградба на нови училници. Реализацијата на целиот проект чини 38 милиони 359 илјади денари. Општина Гевгелија обезбеди дополнителни 3,7 милиони денари, кои како необходни произлегува по завршеното истражување од Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија. Што се очекува со изградбата на новите училници во училиштето? Со изградбата на новите училници ќе се овозможи враќање на едносменското работење во училиштето. А со тоа се нуди подобрување на воспитно-образовниот процес во целост. Од една страна, ќе се овозможат подобри просторни услови во кои ќе се изведува посовремена настава. Исто така, ќе се овозможи и непречено реализирање на воннаставните слободни ученички активности кои се воедно и презентери на нашето училиште. Со реализацијата на овој значаен проект во Гевгелиската гимназија ќе се обезбедат услови за едносменско работење, кое ќе овозможи значително намалување на сегашните трошоци за затоплување. Ќе се постигне поголема заштеда од секој аспект и воедно тие средства би се употребиле во иднина исто така за подобрување на условите за работа, како просторните, така и средствата и наставните помагала за што посовремена настава во училиштето. Според изведувачот на проектот, градежните работи ќе завршат во месец мај, а целосното комплетирање на училниците до почетокот на септември. Осумнаести протести на жолтите елеци во Франција. Политиката на Макрон и оваа недела на удар од приврзаниците на ова движење. Голем број на повредени и уапсени. За разлика од главниот град на Франција во соседна Албанија, обид на демонстрантите да влезат во зградата на владата фрлејќи тврди предмети врз полицајците, употреба на солзавеци и водени топови од страна на припадниците на Министерството за внатрешни работи во Тирана, во продолжение на станите од светот, подготвени од Дамјан Варошлија. Најмалку 94 лица се уапсени, а 11 се повредени во денешните протести на жолтите елеци во Париз и за време на судири со полицијата.
Цел на демонстрантите повторно беа продавници за луксузни стоки во близина на Триумфалната порта. А судирите со полицијата се случија кога демонстрантите почнаа да фрлаат димни бомби и камења врз полициските службеници. Полицијата употреби водени топови за да ги растера најагресивните демонстранти, лоцирани меѓу продавниците на Картие и Мон Блан, а употреби солзавец. Демонстрантите запали автомобилски гуми и крше излози, пред се луксузни продавници како Кензо и Лакоста. Во еден од подметнатите пожари повредени се 11 лица. На денешните собери, кои се одржуваат под слоганот «Ултиматум», на улицата Шанзелизе се собраа околу 8000 приврзаници на движењето «Жолти елеци», од кои, според францускиот министер за внатрешни работи Кристоф Кастанер, околу 1500 се ултранасилници, кои пристигнале во Париз да предизвикуваат немири и судир со полицијата. Ова е 18-та сабота поред на протестите на жолтите елеци против политиката на председателот Емануел Макрон. Со обраќање на опозицијскиот лидер, демократот Лјузин Баша, пред седиштето на партијата, со пеење на албанската национална химна и најава за продолжување на протестите, заврши денешниот масовен антивладин собир во Тирана, организиран од Обединетата опозиција. Учесниците на протестот Баша ги нарече мисионери на слободата, кои заслужуваат благодарност од сите албанци низ генерациите. Денешниот ден влезе во нашата посткомунистичка историја како ден на најголемото единство на плоштадот од народни херои, а за ова секој албанец денес и секоја генерација во иднина им должат благодарност на мисионерите на слободата и демократијата, истакна Баша. Потоа, тој ја истакна одлучноста на демонстрантите, која според него предизвикала паника кај Еди Рама и власта. Целиот свет денеска ја виде вашата одлучност да ја освоите слободата и демократијата што ја заслужувате. Денеска видовме како во паника се тресе владата. Сите оние што ја бранеа мафијата на власт ќе сносат одговорност, рече лидерот на Демократската партија. На крајот од својот говор, Баша исто така упати порака и до меѓународниот фактор, кој, како што рече, речиси цело време држеше спротивен став од оној на Демократската партија и на опозицијскиот фронт. Новозеландската премиерка Джасинда Ардерн денес ке изјави дека треба да се измени законот за носење оружје во земјата. Еден ден по смртоносниот напад на австралијанецот Брентон Харисон Тарант, кој во две џамии во Крајстчерч уби најмалку 49 лица. Денеска, додека земјата тагува, ние бараме одговори. Таа потврди дека осумничениот напаѓач имал дозвола за носење оружје, која ја добил во ноември 2017 година. Можам само да ви кажам една работа. Нашите закони за оружје ќе се изменат. Нов Зеланд во минатото се обиде да ги заостри законите за носење оружје, но мокните лобија и културата за ловство ги подкопале таквите напори. Се преценува дека на Нов Зеланд има речиси 1,5 милиони парчиња оружје, а во земјата живеат околу 5 милиони жители. Во оваа држава досега се извршени малку напади со огнено оружје. Полуавтоматското оружје, кое е користено во вчерашниот напад на Нов Зеланд, е забрането во Австралија по масакрот во Порт Артур во 1996 година, кога се убиени 35 лица. 28-годишниот Таран бил член на стрелачки клуб, каде често вежбал пукање со лесна полуавтоматска пушка Ар-15. Лидерот на опозицијата во Венецуела, Хуан Гуаидо, изјави синоќа дека веќе воспоставил контрола врз нафтената корпорација Ситго, каде главен акционер е венецуелската државна нафтена компанија Петролеос де Венецуела. Властите сакаат да украдат се, но ние веќе имаме контрола врз Ситго и лиценца за продолжување на работата на компанијата, каде спасивме една важна национална актива, напиша Гуаидо на Твитер. На 23 јануари тој се прогласи за вршител на должноста председател на државата и беше признат од САД и голем број други држави. На 28 јануари Соединетите Американски држави воведоа санкции против Петролеос де Венецуела. На Ситго, американска филијала на Петролеос, му беше дозволено да продолжи да работи во САД.
Почитувани гледачи, вестите од светот се последната содржина во Централниот дневник на 1ТВ. Следното информативно издание е за 2 часа, а до тогаш информирајте се на 1ТВ.мк. Имате пријатна вечер.